Здраво, јас сум Горан Шевченко, спортски директор на Тениската федерација на Македонија. Ова е настан кој што е во програмата на Тениската федерација, кој што е целта на овој настан е промоција на тенисот низ сите градови во Македонија, во кои што имаме наши клубови членки во федерацијата. Еден од тие клубови е тенискиот клуб НЕТ Струмица, каде што сме денеска тука. Клубот е кај нас повеќе од 15-20 години член и навистина се труди и прави одлични работи за развојот на тенисот. Тука се обидуваме тенисот да го приближиме на децата што е можно поблиску, заради тоа што секое дете нема шанса да дојде во клубот, односно во клубовите низ Македонија да може да игра, затоа што нема представа едноставно каде секогаш тие клубови се наоѓаат. Меѓутоа, тука е, ова е тенис за сите, сите деца може да дојдат, и тие што играле и тие што не играле, да се обидат да направат еден промотивен тениски час и со нашите тренери, лиценцирани тренери од Струмица тука и нашите луѓе за организација од Тениската федерација, да овој настан го организираме на едно фантастично и убаво ниво и да биде одлично за децата, да имаат дружење и да целиот тој настан го уклопиме како една забавна игра и интересна игра за самите деца. Имавме повеќе од 120 дечиња кои што дојдоа тука и уште 50-тина кои што поминаа, видоа и добија некаква информација околу тенисот. Меѓутоа, секогаш на овие настани по неколку деца се гледаат одреден потенцијал, каде што можеме да се насочиме и да се обидеме од тие деца да извлечеме максимум. И зашто не после 5-10 години од овие деца да не излезе следната Лина Ѓорчевска или следниот Калин Ивановски. Видовте нешто од она што денеска го покажаа Струмичани? Меѓутоа, мислам дека како нација сме многу талентирани. Битно е да се најдат тие таленти, да се насочат кон правите спортови кои што ги имаат, дали е тоа фудбал, дали е тоа тенис, дали е тоа кошарка, и истите тие деца да се обидат максимум да се извлече од нив од самите стручни лица и да се вложи во нив како утре би станали тенисери кои што или спортисти кои што очекуваме дека може да бидат. Што е вашата перцепција да бидеме една Србија? Ја би споредил Бразил, фудбалот се случува на плажите. Тенисот кај нас не се случува, се случува во тениските клубови. Меѓутоа, талентите не се наоѓаат секогаш во тениските клубови. Мислам дека клубовите и федерацијата во наредниот период треба да вложи максимум да влезе во школите, во училиштата, од прво до четврто оделение, каде што ќе ги намириса тие деца кои што вероватно имаат талент и кои што понатака ќе бидат насочени кон клубовите.